Денеска пешки дојдовме до Средно Водно. Тука сме на Средно Водно да промовираме уште еден проект од мојата изборна програма за градоначалник на градот Скопје, а тоа е Ден без автомобили во викендите за Средно Водно. Имено, со оглед на тоа што се создаваат големи гужви од автомобили на Средно Водно во текот на викендите, ние ќе предвидиме за овие автомобили во катната гаража да имаат бесплатно паркирање, а исто така и на паркингот пред Нова Македонија, а потоа со автобуски превоз, со многу често, со чест автобуски превоз да доаѓаат посетителите до Средно Водно. На тој начин сметаме дека ќе ги избегнеме гужвите, воедно ќе овозможиме заштита на парк шумата Водно, со оглед на тоа што таа е еден од главните спортско-рекреативни центри во градот Скопје. Покрај тоа, ќе направиме и една патека за екстремен велосипедизам, која што ќе почнува горе од врвот на Водно, па ќе биде надолу и која ќе биде исклучиво за велосипедистите кои што се бават со екстремен велосипедизам. Исто така ќе направиме обнова и реконструкција на велосипедските патеки со поставување на дополнителен број на реквизити, а исто така и со поставувањето на урбана опрема во парк шумата Водно. Ние тоа го правевме изминатиот период, значи, обновивме и реконструиравме голем број на пешачки патеки и поставивме урбана опрема, поставивме реквизити. Меѓутоа тоа не е доволно, така да ќе продолжиме и понатака. Исто така, го реконструиравме крстот на Водно и поставивме лифт за качување на посетителите горе на платформата на крстот, за да можат да имаат подобар поглед на Скопје и на панорамата на Водно.